Денеска завршуваат градежните активности за асфалтирање на потегот на улицата Анте Банина во населбата Сењак 4 во Штип. Претходно, тука се реализираше промена на главната водоводна линија, каде азбестните цевки беа заменети со нови и се реши повеќе деценискиот проблем во населбата. Повеќе од 5 милиони денари се одвоени за промена на водоводната мрежа, за асфалтирањето, за уредувањето на стамбените влезови, згради, така да верувам дека по завршувањето на активностите ќе успееме да ја подобриме уреденоста и инфраструктурата која што ја користат не само жителите на населба Сењак 4, туку и сите оние кои што минуваат, транзитираат и живеат во населба Баби. Проектот вклучува и уредување на стамбените влезни површини, а градоначалникот Јорданов имаше и порака за жителите од населбата. Сакам да се извинам на жителите кои што во изминатиот период, додека се работеше на промена на водоводната мрежа, имаа прекин во водоснабдувањето, но целта беше да се практично реконструира целосно сето она кое што е дотраено и сето она кое што има потреба да се промени.